бидејќи јас сум растена во мултиетничко семејство, дедо ми беше турчин, баба ми е влаенка, и живеевме во место во Неготино каде што ние бевме единствените. Значи, мислам дека дедо ми беше единствениот турчин и во тој период, иако мислам ние бевме многу почитувано семејство, секогаш сме биле, тој беше судија, баба ми беше професорка, секогаш бев свесна за тоа дека не гледаат на поинаков начин. Но од аспект на тоа како ние дома комунициравме, како сум воспитана, да тоа, значи, апсолутно не е важно што си туку, да ме воспитава да бидам добар човек. Значи, човекот се дели само на добар и на лош. И дома не се зборуваше за религија, не се зборуваше дека сме различни. Мене ми беше тоа сосема нормално. Се додека не излегов на улица и мислам, фигуративно, нели? И погледнав дека всушност тоа не е толку нормално во нашето општество. Јас моето воспитување во такво семејство го сметам за благослов, затоа што мислам дека тоа е голем дел од она што сум јас денес, а тоа е дека јас најпрво сум човек и само на тој начин ги делам луѓето. Би сакала да може повеќето луѓе да бидат воспитувани на тој начин, бидејќи верувајте дека тоа е навистина едно поинакво нешто, значи те прави да престанеш да гледаш со предрасуди, те прави да престанеш да ги гледаш луѓето албанец, турчин, влав, знаеш, па одма тука, аха, овие се такви, овие се такви. Значи немаш таков во комуникацијата, го немаш тоа. Нашето општество е, ако сакаме да го направиме, може да биде богат своот општество. Но ние најчесто, особено во децата како што се воспитани, во семејствата, од самиот почеток на нивното воспитување, па да кажеме дека голем процент се воспитани на тоа да ги гледаме луѓето различни. Кога тоа би можеле некако да го избричиме, тоа би било навистина прекрасно и тогаш би биле богат своот општество. Мислам дека нема ништо поважно од тоа човек да може слободно и гласно да каже се она што мисли и се она што е, без да се плаши при тоа дека нешто ќе му се случи, дека некој нешто ќе му направи, дека ќе биде навреден, дека ќе биде деградиран, дека ќе биде жртва на булинг во семејството. И сметам дека ако не тргне од семејството тоа воспитување, ние немаме друг начин како тоа да го воспоставиме како некаков норматив. Бидете добри родители и учете ги вашите деца да бидат добри деца. Јас не сум само дел од оваа иницијатива, јас го живеам тој живот секој ден. Во она што го работам како хуманитарен работник, проект Среќа, во комуникацијата со донаторите. Например, имавме ситуација во која што донатор сакаше да ја делиме помошта само на христијански семејства. И јас тоа го одбив веднаш. Исто така како што не сметам дека муслимански семејства треба да делат помош само на муслимани. Значи, ние сите сме луѓе и тука во неволјата, во сиромаштијата, никој не прашува дали си ти муслиман, дали си православен, дали си будист и така натаму. Луѓето мислат дека се различни од другите. Значи, кога ќе сецирате едно човечко тело, анатомијата ќе ви покаже дека внатрешно сите сме апсолутно исти. Многу ми е тешко што и во оваа 2021 година се уште различностите толку многу се потенцираат наместо да одиме напред, ние некако се враќаме назад. Затоа мораме многу повеќе да зборуваме за тоа, значи да ги избришиме сите тие, бидејќи внатре, во срцето сите ние најпрво сме луѓе.